Почитувани, Ивица Коневски се уште останува на тврдењето дека скапите реклами за неговата кампања му ги изработуваат и имитуваат бесплатно, без притоа да наведе кој и за каква цел го прави тоа. Последните информации до кои дојдовме ги подгреваат сумнежите дека зад наводното бесплатно продуцирање и имитување на рекламите стои размена на услуги од кои профитира Коневски, а губат граѓаните и општината. Затоа денес го прашуваме градоначалникот во заминување. Дали наводно бесплатните реклами се всушност контрауслуга за поволности при изнемување на војниот базен? Дали ваквите противуслуги со фирма која ги продуцирала спотовите е причина што Коневски крие кој ги изработил? И дали ваквата размена на услуги е причина што Коневски не објави ниту еден договор за снимање и емитување реклами, иако тоа е законска обврска? Коневски треба да одговори. Дали е вистина дека добил контра услуги од компанија на сметка за добивање поволности при издавање на овој базен? По трет пат прашуваме, зошто јавно не ги објавува имињата на фирмите и медиумите кои наводно бесплатно го рекламираат? Граѓаните мора да ја знаат вистината за оваа кампања. Затоа поднесовме барање да се објават договорите со кои се регулирани односите за изработување на рекламни спотови и нивно емитување. Ја запреме практиката на ВМРО-ДПМНЕ да го злоупотребува јавниот имот за лични и партиски интереси, а на штета на граѓаните. Аеродром не заслужува ваква неодговорна и расипничка локална власт. Затоа, веќе на наредните избори, граѓаните на Аеродром ќе изберат нова, одговорна локална власт која ќе работи отворено, очетно и исклучиво во интерес на граѓаните.